Следите дневник на К3. Пиша кој стоел на тротоарот е повреден откако во него удрил автомобил кој учествувал во сообраќајна на несреќа што се случила вчера во населбата Диво Населе. Денеска на регионалниот пат Куманово Свети Николе се случи уште една сообраќајна несреќа во која е повреден возач на мотор. Пишак е тешко повреден откако во него удрил автомобил кој излетал од патот во сообраќајна несрека што се случила вчера во 7 часот и 25 минути во Кумановско Диво Населе, информираше денеска МВР. Според полицијата, сообраќајната несрека се случила на крстосницата на улиците Тоде Миндол, Есперанто и Романовски пат и во неа учествувале автомобили двете со кумановски регистарски ознаки, Ауди кој го управувал АКА, роден 1969, и Мазда која ја управувал 35-годишниот ја А. Автомобилот Ауди излетал од патот и удрил во 66-годишниот пешак МС, кој стоел надвор од коловозот, односно на тротоарот. Кумановецот со возило на итна помош префрлен е во Кумановската болница, каде му се констатирани тешки телесни повреди, а потоа поради сериозноста на повредите пренесен е на една од скопските клиники. Увид на лице место извршила увидна екипа на секторот за внатрешни работи Куманово. Денеска во Куманово на патот Куманово Свети Николе се случи уште една сообраќајна несреќа во која со тешки телесни повреди се здоби возач на мотор АПМ 31-годишниот кумановец ШС. Полицијата соопшти дека во сообраќајката учествувало и товарно моторно возило камион со бела боја, но нагласија дека немало контакт помеѓу возилата. ШС се здобил со скршеници на левата рака. Полицијата изврши увид. Отворен ден во рамки на проектот промоција на човековите права и заштитата на малцинствата во југоисточна Европа организираше Општина Старо Нагоричане. Добрите практики од овој проект имат можност да ги проследат представници од повеќе општини од земјите од југоисточна Европа. Во рамките на овој проект во општината се изработуваат народни носи и сувенири. Општина Старо Нагоричане организираше отворен ден во општината во рамките на проектот на Европската унија и Советот на Европа промоција на човекови права и заштита на малцинствата во југоисточна Европа, на кој надлежните пред представниците на локалните самоуправи од Македонија, Албанија, Хрватска, Црна Гора, Србија и Косово ги презентираа постигнатите цели и резултати од грантот од програмата имплементирана од општината во рамките на проектот. Присутните представници на различни општини од различни држави има можност да разменат идеи со кои во иднина ќе работат на зајакнување на практиките и промоција и заштита на малцинствата на локално ниво. Во склоп на овој проект, осим што има информирано културно-уметничко друштво, формираме и работилница за изработка на носи, за изработка на сувенири и исто така имаме поставивме постојана поставка на изложба на сите тие изработени различни ракотворбини, значи имаме 4 жени кои вредно работеа. Проектот промоција на човековите права и заштита на малцинствата во југоисточна Европа е финансиран од Европската унија и имплементиран од Советот на Европа. Според надлежните во овој проект, преку така наречени мали грантови, вложени се над 700.000 евра директно за проекти со кои се подобрува животот на националните малцинства во средините каде што живеат. Имавме 152 пријави, од нив избравме 36 општини кои ги финансиравме со грантови од 20.000 евра и на крајот на периодот кој траеше 12 месеци избравме 7 најдобри проекти кои представуваат елементи на добра пракса кои може да се реплицираат. Денеска во Старо Нагоричане ние представуваме еден од овие 7 елементи во цела југоисточна Европа, за кои мислиме дека се многу добри и дека можат да представуваат база која може да се копира во други општини во државата, но и во земјите од регионот. Старо Нагоричане во рамки на проектот доби уште еден грант за да ја усоврши својата пракса во вредност од 10.000 евра, изјави Еми Раджовиќ, координатор на проектот за регионот. Надлежните сметаат дека низ проектот ќе се презентираат добрите практики кои ќе бидат преземени од останатите општини на национално и регионално ниво со цел да се идентификуваат проблемите кои што може да бидат решени преку измени на законодавство, политики со цел националните малцинства да имаат подобар живот во општините каде што живеат. Представниците на различните општини од државата, од земјите и регионот во текот на денот имаа можност да учествуваат на семинар за добрите практики на проектот, да ја разгледаат работилницата за изработка на носи и сувенири, постојаната изложбена поставка и настапот на членовите на културно-уметничкото друштво Српски Вест на площадот во Старо Нагоричане. Градоначалникот на Крива Паланка Арсенчо Алексовски приреди прием за делегацијата од збратимениот град Самбервил, Белгија.
На приемот на делегацијата од Самбервил, предводена од градоначалникот на оваа белгиска општина, Жан Чарлс Луперто, кај Кривополанички од градоначалник Алексовски присуствуваше и советникот за култура на Самбервил, Никола Думон, и раководството на карневалската група Жилови, кои се гости учесници на 12-тиот меѓународен фолклорен фестивал Свети Јоаким Осоговски. Двајцата градоначалници разговараа за теми поврзани со локалните случувања, но и за национални теми кои ги засегаат македонците и белгијците, како мигрантската криза нашата и терористичките напади во нивната земја. Белгиската делегација втор пат доаѓа во посета на Крива Паланка по повод фестивалските и општинските празнувања, а возвратни посети пак во Самбервил во повеќе наврати оствари Алексовски. Соработката помеѓу двете општини беше воспоставена во 2012-тата година на иницијатива на Кривопаланичкото семејство Величковски кои живеат во Самбервил, а од тогаш до сега е развиено трајно меѓудржавно пријателство. The story began with people who lives in Belgium and who are coming from Kriva Palanka, a family who decide to make a partnership with your city. Then I'm the mayor of the city of Somerville and they came to see me and to explain me what happens here. And we decide to exchange some groups, folklorical groups, and some groups of your country comes in our city for a big feast, a big party to in our street in Belgium, and we come for the second time with a group in Kriva Palanka, and it's really a good moment for us and a good moment for our groups who come here. На приемот беа разменети пригодни подароци и сувенири, а се разменија и многу топли зборови, срдечни насмевки и ветување дека ваквата соработка само ќе се продолжи и надгради во иднина. Од вечерва започнува меѓународниот тамбурашки фестивал во Куманово. На 12-тото поред издание ќе настапат над 120 тамбураши од земјава и странство. На првата фестивалска вечер ќе настапа Трио Гранде Плус од Кавадарци со специјалниот гостин Бубокаров, пошто ќе настапи кумановската група Амадеус и Игор Василков. По нив следува настапот на градскиот тамбурашки оркестар Бранко Радичевиќ од Рума, Србија. Првата фестивалска вечер ќе ја затвори ансамблот Здравка Ќосиќ од Бања Лука. Втората вечер ќе отвора домакините, наши тамбураши Нино Величковски со Ивона Јовановиќ и Мартинијан Кирилоски. А вториот дел од вечерта ќе биде посветена на словеничката музика со настапите на тамбурашките оркестри Шмартно од Литија и Цирковице од Словенија. И годинава фестивалот е во организација и со финансиска поддршка на Општина Куманово и Министерството за култура. Со свечено дефиле на околу 200 фолклористи во колоритни носи и автентични звуци на традиционалните инструменти од 7 држави од Балканот и Европа, синоќа во Крива Паланка беше отворен меѓународниот фолклорен фестивал Свети Јоаким Осоговски. На 12-тото издание на меѓународниот фолклорен фестивал Свети Јоаким Осоговски, која трае 3 дена, учествуваат фолклорни ансамбли и културно-уметнички друштва од Турција, Србија, Босна и Херцеговина, Словачка, Белгија, Бугарија и Македонија. По 12-ти пат жителите на Крива Паланка 3 дена ќе уживаат во програмата на фестивалот, која негува традицијата, ги разигрува срцата на паланчани и на сите туристи кои периодов се бројни во градот. На вистина имавме една прекрасна фестивалска вечер. Еве имавме и голема посетеност со страна на граѓаните на Крива Паланка, имавме и гости од други градови, така да еве во една празнична атмосфера може да очекуваме да се го дочекаме нашиот патронен празник на градот Свети Јоаким Осоговски. Впрочем, тоа ми беше идејата, тоа ми беше целта да празникот Свети Јоаким Осоговски не биде само 28-29, еве го започнавме со Joy Festот од 20-ти. Денеска имаме отварање почетокот на фолклорниот фестивал 3 дена и доаѓа Свети Јоаким Осоговски, така да имаме една недела скоро 10 дена кога градот ни празнува, кога градот ни слави. Организатори на меѓународниот фолклорен фестивал се локалната самоуправа на општина Крива Паланка и Националната установа Центар за култура Крива Паланка, а настанот е дел од програмата на манифестацијата Топол културен бран 2016-та, поддржана од Министерството за култура на Република Македонија. Националната установа Центар за култура го одржува низ годините фестивалот како манифестација по која градот е препознатлив ширум светот, а како што нагласи директорот Александар Ангелов, во рамки на своите дејности оваа установа повеќе од 3 децении го негува и фолклорот, за
продолувајќи ја традицијата од Кривопаланичкиот крај, во културно-уметничкото друштво 8 октомври, чии што членови го творија фестивалот. Да им заблагодарам на нашите гости вечерашни кои што прифатија поканата да дојдат тука на овој фестивал да учествуваат. Имаме гости од Бугарија, од Србија, од Македонија, од Босна, од Турција, од Словачка, од Белгија. Значи тоа се групи кои што учествуваат на нашиот фестивал и преку нивните настапи ние се доближуваме до нивните традиции и култури и имаме можност да се запознаеме со нешто кое што е легувано повеќе години и на тој начин преку нашиот фестивал да го пратиме во незаборав на идните поколенија. Значи нашето најголемо богатство, нашата традиција и нашата култура во изминатите векови. Фестивалската програма продолжува. Пред настапите на фолклорните друштва на Централниот градски плоштад со почеток во 19 часот, традиционално се одржува свечер од дефиле низ главната улица Свети Јоаким Осоговски, која втората вечер тргнува од Житан склад. На автопотот од граничниот премин Табановце до граничниот премин Богородица од утринава е зголемен интензитетот на сообраќај во правец на север. Автомотосојзот на Македонија соопшти дека на патарините Стоби од Овица и Романовце присутен е поголем број возила. Зголемена фреквенција на возила е забележана и за излез од Македонија на граничните премини Табановце и Богородица. Од македонска страна за влез и излез од државата можни се задржувања до 20 минути. Во Република Македонија денеска се одбележува раѓањето на мајка Тереза. Во собранието на примариус доктор Димитар Котевски ќе му биде врачена државната награда мајка Тереза. Во Македонија денеска се одбележува 106 годишнината од раѓањето на мајка Тереза, која на 4 септември во Ватикан од страна на папата Франциски биде прогласена за светица. Во собранието на Република Македонија попладне ќе биде врачена државната награда мајка Тереза, која се доделува за особено значење остварување од интерес на државата во областта на хуманоста и човечката солидарност и за поттикнување, унапредување на меѓусебното разбирање и развој на соработката како меѓу народите, така и меѓу припадниците на различните заедници, култури и вери. Наградата годинава ќе му биде врачена на примариус доктор Димитар Котевски. По повод роденденот на мајка Тереза ќе биде положено цвеќе од страна на граѓанската организација Скопјанката мајка Тереза на спомен плочата на местото на незиното раѓање на плоштадот Македонија, на споменикот на мајка Тереза и во спомен собата со светилиштето во феудалната кула. Владата на Италија објави вонредна состојба во областите кои беа погодени од земјотресот, јави агенцијата АНСА. Инаку нов земјотрес со послаб интензитет од 4,7 степени според Рихтер ја погоди околината на градот Аматриче. Во Италија утре ќе биде ден на жалост и ќе се одржи државен погреб. Исто така знамињата ќе бидат спуштени на половина копје на сите државни институции. Свето денеска. Влада објавува вонредна состојба во областите кои беа погодени од земјотресот, јави агенцијата АНСА. Инаку послаб земјотрес со интензитет од 4,7 степени по Рихтер ја погоди околината на градчето Аматриче во централна Италија, како последица од тој пред два дена кој што причини смрт на 241 лице во целиот тој регион, а 365 се повредени. Италијанскиот национален геолошки институт пак наведува дека интензитетот на последниот земјотрес бил 4,8 степени. Бил регистриран во 6 часот и 30 минути по локално време, а на него му предходеле десетици послаби потреси. Овие два дена по силниот земјотрес во средата, институтот соопшти за вкупно 500 вторични потреси. Силна експлозија потресла утрово полициски пункт во местото Џизире во југоисточна Турција според пишувањата на светските медиуми. Има најмалку 9 загинати и 64 повредени. Телевизијата НТВ јави дека возила на брза помош се испратени на местото на инцидентот од каде се издигнува огромен облак од чад. Џизире се наоѓа во провинцијата Ширнак, што се граничи со Сирија и со Ирак. Во таа област мнозинството се курди. Чешката полиција уапсила вооружен маж кој се обидел да влезе во колоната со возила во која што била Ангела Меркел, а како што пренесува британски Мирор, голема била веројатноста дека бил спречен атентат врз германската канцеларка.
Мирор пренесува дека уапсениот маж возил црн Мерцедес и во еден момент со својот автомобил се обидел да се инфилтрира меѓу автомобилската придружба на германската канцеларка која што била во официјална посета на чешката престолнина Прага. Локални полициски службеници откриле дека човекот бил уапсен под сомнение дека планирал да изврши злосторство против високи функционери, а случајот сега бил во раците на детективите од полицијата во Прага. Вести од спортот. На престојните параолимписки игри во Рио, Македонија ќе биде застапена со 6 члена, која на големата смотра тргнува на 30 септември. Затоа, какви се амбициите и што може да очекуваме од овој голем спортски настан од нашите надпреварувачи, разговаравме со Бранимир Јовановски, познатиот олимпиец од Куманово. Оливера Наковска, Бикова и Ванчо Карамфилов се нашите главни адути за игрите во Рио. Јовановски истакна дека тимот е подготвен за искушенијата и се надева на добри резултати. 15-те паралимски игри во Рио ќе се одржат од 7 до 18 септември оваа година. Делегацијата на Република Македонија ќе бори 6 члена, Драге Дочиновски во улога на шеф на мисија, доктор Евгений Селекторски како лекар на мисија, јас во улога на тренер на македонските паралимски стрелци, Александар Килешов од Куманово исто така, кој е помошник тренер, и 20 стрелци, најзаслужни за нашата одење во ова, на овие паралимски игри, Оливера Наковска-Бикова и Ванчо Карамфилов од Скопје. Бикова е од Битова. Ова е искусна репрезентација, ние патот кон Рио го започнаме со повеќе спортисти, еден од тие кои направи минимум норми суми јас, меѓутоа согласно критериумите за пласман на паралимски игри, останавме на бројка на двајца над преврувачи. Подготовките течеа добро, резултатите кои беа постигнати во подготовителен период летуваат борба за финале, а штом ќе се влезе во финале, аналогно на тоа може да очекуваме и борба за медал. Тимот е составен од искусни спортисти стрелци. Ванчо е свој вечен сребрен медал од Атина 2004, Оливера Наковска-Бикова под мое раководство исто така минатата година освои, минатата параолимпијада освои златен параолимпијски медал со нов светски параолимпијски рекорд во тоа време. Така да очекувам дека истите ќе бидат на висина на свој задачи, дека е можно да се повтори успехот кој до сега веќе го остварен. Параолимпијада, значи овој циклус за параолимпски игри, особено последнава година, успеавме да ја затвориме финансиската конструкција со голема помош на Агенција за млади спорт, која одвои 1.150.000 денари за учество на надпревари квалификацијски кои беа пред да заминеме за Рио и за параолимпски подготовки на нашите кандидати. Потоа Министерство за труд и социјална политика исто така одвои значителна сума од 1.000.000 денари со која успеавме да набавиме ново оружје, опрема и делот до премата со која ќе настапиме на параолимските игри во Рио 2016. Исто така и одреден број на спонзори и донатори се јавија да ја подпомогнат програмата. Град Скопје, Општина Куманово исто така донираше одреден дел на средства и Фудбалската федерација на Македонија која ни додели дел од опрема, како и Министерството за одбрана, од каде пак набавивме дел од муниција со која нашите спортисти се подготвуваат. На македонските представници им посакуваме во Рио успешни резултати и да се надеваме барем на некој медал. Тринаесетото издание на отворената забавна фудбалска школа Open Fun Football во Крива Паланка завршија малиот Ведран Велиновски, кој се избори со страшното невреме во Скопск од 6 август, беше прогласен за херој на годинашната школа. Петдневното дружење на околу 220 дечиња на градскиот стадион во Крива Паланка во рамки на годинашната забавна летна фудбалска школа заврши. Дечињата на возраст од 7 до 12 години неделава се дружеа, забавуваа и уживаа во игрите со бубамарата. Оваа школа има цел да ги воведе дечињата во основите на фудбалската игра и нема надпреборувачки карактер. Нема ниту победници, но годинава од името на организацискиот тим на Open Fun Football му беше доделено признание и мал подарок на нашиот херој. Херојот од Подплавите во Скопско, херојот на Македонија. Малиот Ведран Велиновски од нашиот град, кој сам се бореше со водената стихија речиси 3 часа.
Како секоја година и оваа година со максимален број околу 220 дечиња, школата помина прекрасно со голема послушност од децата, во која оваа година имавме и херој на школата Ведран Велиновски. Ведран Велиновски, кој се избори со страшното невреме во Скопско од 6 август, е вистински херој, чие име херојско се слушна во светот, не само на годинашната школа. Ведранче, дали си среќен што си ти прогласен за херој на Open Fan Футбол оваа година? Да, многу сум среќен. Така. Која игра најмногу ти се допаѓаше? Како си помина на Open Fan? Многу си поминав. Најмногу ми се допадна кога игравме футбол. Така, ќе продолжиш ли да тренираш? Да. Open Fan Футбол школата се организира под покровителство на Општина Крива Паланка и Open Fan Футбол Македонија. За успешна реализација беа ангажирани 12 тренери и 12 асистенти. Владата на Кенија го распушти Олимпискиот комитет на земјата поради многуте пропусти при водењето на тимот на Олимписките игри во Рио. Пригледот на вестите од меѓународен спорт. Иако звучи изненадувачки, Калчо Лигашот Наполи е заинтересиран за ангажман на одличниот нападач на Тотенхем Хари Кейн, пренесуваат медиумите од Апенините. Од тимот во изминатиот период се замена нападачот Гонзало Игуин, а руководството на клубот планира да потроши голем дел од парите на ангажман на врвен нападач. Наполи веќе ги остварил првите контакти со Тотенхем, но тимот од Лондон им порачал дека не планира да се раздели со англискиот интернационалец. Мауро Икарди беше една од опциите за нападачката линија, но неговата превисока сума ги натера челниците на наполитанците да бараат нова алтернатива. До крајот на предниот рок остануваат уште неколку дена, а Калчо Лигашот ќе мора да побрза со ангажман на нападач затоа што нема и преголем избор на пазарот. И покри историските резултати, владата на Кенија го распушти Националниот олимписки комитет и покрена истрага за лошо раководење со кенискиот олимписки тим на неодамна завршените игри во Рио. Кенискиот министер за спорт Хасан Варио изјави дека проблемите што ги имал олимпискиот тим во Рио го нарушил моралот на спортистите. Проблемите вклучуваат нов допинг скандал, спортисти кои не исполнуваат услови за настап, проблеми со авионските карти и крајно лоши односи меѓу Атлетската федерација и Олимпискиот комитет на Кенија. Без разлика на проблемите, Олимписките игри во Рио беа најуспешни во историјата на Кенија, бидејќи спортистите од оваа земја освоија 13 медали, по 6 златни и сребрни и 1 бронзен. Шпанскиот тим Валенсија на добар пат да ги обезбеди услугите на аргентинскиот дефанзивец од редовите на Манчестер Юнајтед Маркос Рохо. Фудбалерот веќе не е во плановите на Жозе Мориньо за оваа сезона, па наскоро се очекува да го облече дресот на клубот од Месталја. Раководството на Валенсија подготвено да плати 10 милиони фунти за неговите услуги, а доколку се случи ваков ангажман, тогаш трансферот на Мустафи во Арсенал е неизбежен. Рохо дојде на Олд Трафорд во 2014 година и одигра вкупно 53 напревари за Ѓаволите, а претходно го носеше дресот на Спортинг Лисабон, Спартак Москва и Естудијантес. Времето денеска претежно сончево со мала локална облачност која повеќе ќе биде застапена во јужните делови на земја. Толку во овој информативен преглед, доведување и останете со програмата на К3.